Откако ги обезбеди неопходните средства, управата на фудбалскиот клуб Осогово денеска ги уплати предвидените 493.600 денари на сметка на Фудбалската федерација на Македонија и го исполни основниот услов за натпреварување во Втората лига Исток во сезоната 2017-2018 година. Телевизија Кочани дознава дека парите веќе легнале на сметката на федерацијата. Кој и кога ја донирал разликата од општинските 250.000 до 493.600 денари, засега не се соопштува, но најбитно е дека е запазен рокот и дека ГФК Осогово ќе заигра во второлигашка конкуренција, а љубителите на фудбалот во градот на Оризот ќе гледаат неспоредливо поквалитетни натпревари. Откако е надмината и оваа пречка, сега останува на фудбалерите да покажат лојалност кон клубот и да му помогнат да ја преброди дебитантската сезона. Не е време за уцени од финансиски аспект, бидејќи на сите добро им е познато дека жолто-сините располагаат со минимален буџет и дека новиот второлигаш ќе биде одскочна штица за оние фудбалери кои сакаат да градат кариера во големите клубови. Секакви други игри ќе доведат до ќорсокак, од кој потоа ќе нема излез.